Почитувани гледачи, со најновите информации за најважните настани што го одбележаа денешниот ден, започнуваме веднаш. Едно просечно македонско семејство едва и преживува во текот на месецот, трошејќи најголем дел од семејниот буџет на храна и сметки. За останатите потреби остануваат малку пари. Скоро 74% од месечните трошоци за живеачка завршуваат за плаќање на сметки и за исхрана. Најновите податоци од синдикалната кошница покажуваат дека во декември минатата година, за да преживе едно 4-члено семејство, му биле потребни 32.233 денари, или 528 евра. Најголем дел од овие пари, или 41%, завршуваат за храна, а 32% за домување. За одржување лична хигиена и хигиена на домот се троши 6,9% од семејниот буџет, за превоз 7,26%, за облека и обувки 6,6%, за култура 3,32% и за одржување на здравјето 2,10% од буџетот на семејството. Оваа статистика на Сојузот на синдикатите на Македонија ја потврдуваат и граѓаните кои ги анкетиравме. На што најмногу трошите од домашниот буџет? На храна. На што друго? На облека послабо, да. Сметки, храна. Така. Дали останува за облека, за превоз, култура? Тешко, други? Тешко. На енергија. Чисто кажено, струја, вода, другите енергенци што не се. Најмалку што останува, останува за прехрана. А што е за другите работи, облека? Другите работи нема, се сновјаме на што сме купили од порано, кога сме имале пари, сега во моментот. Ни ја работам, ни жената работи, две дечиња, дома е, што Господ напред сам. Зашто трошиме највише? За сметки, за храна, а најмалку за облека. За шетање не остануваат пари. На јадење. Ништо друго. Сметки? По сметки добавил. Сметки се. Остануваат ли пари за нова облека, за превоз, за смешни, култура и такви работи? Не, тешко. Тешко. А за искрено? И за троша се за електрична енергија, за... Мислам да вачки да што спрема. Да, што спрема. Дали остануваат пари за облека, култура, превоз, лично? За лично мене до дома, во семејството, да, лично. За мене, а за другите тешко. Бидејќи ми е свите сме вработени со мајка, добра пензија и така. А инако тешко е за другово. Кој што ги гледам и самите гледате из града в пусто. Роба има, пари се нема. Најмногу зашто трошиме? Па најмногу се разбира за искрана. Тоа е најголемата ставка која го обременува буџетот. Што се однесува за другите елементи потребни за екзистенција на еден човек, потребно е, се разбира, текстил, ама текстилот, старите луѓе, многу нема потреба од толку да трошат, има стара залика, па така нека го тераа месецот. Што се однесува до цените, за искрена можем решем нека се стабилни и можем комодно, јас со мојата пензија од супругата, да живееме многу добро. Трошоците за живот во споредба со 2010 година се зголемени за 3034 денари. Пред 5 години вредноста на синдикалната минимална кошница за декември изнесувала 29.199 денари. Најголемо зголемување за 1046 денари има во областа на домување, односно комунални трошоци и покучнина, опрема за куќа и одржување, така што едно семејство во декември лани потрошило 10.422 денари. За исхрана и пијалоци трошоците се зголемени за 1032 денари, при што сумата за оваа намена достигнала до 13.374 денари. На облека и обувки во декември минатата година се трошило 318 денари повеќе од 2010-та, односно 2126 денари.
трошоците за одржување на здравје се зголемиле за 137 денари, или во декември лани за таа намена биле издвоени 677 денари од домашниот буџет. За хигиена се трошило 127 денари повеќе од пред 5 години, односно 2223 денари. За превоз биле одвоени 2340 денари од семејниот буџет, а на култура се трошело исто, 1070 денари. Рем Шопинг Центар започна со продажба на станови и апартмани изградени по најновите светски стандарди. Становите се со површина од 48 до 159 метри квадратни. Секој стан има паркинг, мониторинг, видеофон, алармен систем и лифт. Становите и апартманите се со наши цени. Еден квадратен метар од 750 до 800 евра, со можност на купување преку комерцијални банки, како и со готовинско плаќање со екстра услови. Приклучете се на семејството на Рем Шопинг Центар. Во првата карводарителна акција на полициската станица во Гостивар денес беа собрани над 35 единици крв. Во полициската станица во Гостивар денес се организираше првата крводарителна акција за оваа година. На 35 полициски службеници, вработени во гостиварската станица, меѓу кои и голем број жени, даруваа крв. На граѓаните им порачаа да бидат хумани и да се вклучат во крводарителните акции, со што може да спасат нечи живот. Гостивачани, бидете хумани, дарувате крв. Јас имам дарувано 27 пати. Па до сега имам давано 23 пати крв. Редовно учествувам во сите крводарителски акции што се спроведуваат во полициската станица во Гостивар и порачувам сите што можат да даваат повеќе крв заради тоа што тоа е хумана работа и да спасим еден живот повеќе. Јас сум Игор Јовановски, координатор на ПСА Гостивар при Црвен крст на Република Македонија. Првично поздрав до сите крводарители при ПСА Гостивар. Порака моја до сите граѓани на Република Македонија, дарувајте крв, спасете живот. Полицијата во Гостивар годишно организира по 3 крводарителни акции. Во нив се собираат околу 120 единици на крв. И во 2016 година планирано е да се продолжи со истото темпо. Акциите се спроведуваат во соработка со Црвениот крст. Неприлагодената брзина на условите на патиштата останува најчестата причина за сообраќајките во Тетовско. Билтенот на случување при СВР Тетово бележи неколку незгоди. Сообраќајна несреќа во која учествувале две патнички возила BMW со тетовски регистарски таблици, управувано 45 годишен жител од Мала Речица и паркиран Мерцедес исто така со тетовски таблици, собственост на 26 годишна тетовка, се случила вчера вечер на булеварот Илинденска во Тетово. Во несреќата причината поради неприлагодена брзина, односно пребрзо возење, со патникот на BMW-то се задобил со телесни повреди, пренесен во Тетовската клиничка болница и задржен за натамошно лекување. Извршени увиди се расветлуваат сите поединости поврзани со несреќата, додека вкупната материјална штета се проценува на околу 100 000 денари. Вчера наутро околу 7 часот на регионалниот пат Тетово Пирок во Калник се случила сообраќајна незгода во која учествувале 8 патнички возила. По незгодата, односно судирот, на повредите се пожалиле 6 лица, 5 од нив по укажената помош во Тетовската клиничка болница, пуштени се на домашно лекување, додека еден од возачите на возраст од 28 години, задржен е за обсервација. Причина за судирот, како што е утврдено во увидот, е замрзнат коловоз, а вкупната материјална штета се проценува на околу 500 000 денари. На локалниот пат што го поврзува гостиварското село Врапчиште со автопатот Тетово Гостивар, вчера вечер околу 19 часот и 30 минути, патничко возило Дачија со скопски регистарски таблици, управувано од 58 годишен жител од Врапчиште, поради неприлагодена брзина според условите на патот, загубило контрола и излетело од коловоз. Нема повредени од излетувањето, а материјалната штета се проценува близу 100 000 денари. Од СВР Тетово сообщува дека на почетокот на оваа година поедини возачи во Тетово и Тетовско не ја прилагодуваат брзината на возилата што ги управуваат според условите на патот, со што ја доведуваат во прашање собствената и безбедноста на другите учесници во сообраќајот. Како резултат на таквото нивно неодговорно однесување, во текот на овој месец до сега, регистрирани се 12 излетувања од коловоз, од кои едно за жал, било со трагични смртни последици.
Саваратетов уште еднаш подсетува дека глобите за пребрзо возење се движат од 25 до 300 евра во денарска противредност, зависно од пречекурувањето и од тоа дали направено во или надвор од населено место. Имајќи ги во предвид ваквите бројки и состојби, полициските службеници на Саваратетови во наредниот период ќе продолжат со засилени контролни активности во чие средиште ќе биде брзината и техничката исправност на возилата. Бесплатната национална SOS мобилна линија за жртвите од семејно насилство започна да функционира од неодамна. Во случај на насилство во семејството, жртвата ќе може да побара помош секогаш и во секое време. Нова надеж за жртвите од семејно насилство. Од неодамна жртвите на родово базирано и семејно насилство можат да побараат помош и на бесплатна SOS линија, што возможува помош во состојба кога насилството е акутно, поддршка за справување, надминување и излегување од состојбата на жртва, како и придржување и поврзување со институциите надлежни за решавање на проблемот со семејното насилство. Националниот совет за родова рамноправност информира дека за таа цел во функција 24 часа, 365 дена во годината е бесплатната национална SOS мобилна линија на броевите 070-141-700, 075-141-700 и 077-141-700. Најчесто сопругите, а поредко сопрузите, децата и родителите, повеќе жените, а помалку мажите, се жртви на семејно насилство. Насилникот најчесто малтретира физички, но нередко тој се одлучува и за психичко насилство. Ова се карактеристиките на пријавените случаи на семејно насилство во Тетовско. И додека некогаш семејното насилство беше тема која останува затворена меѓу четирите ѕидови на семејството, сега за неа се почесто се зборува. Од година в година расте бројот на жртви на семејно насилство кои се одлучуваат да го пријават насилникот. Анализата на пријавените случаи на семејно насилство покажува дека психичкото малтретирање е изразено преку вербални закани, навреди со погрдни зборови, уцени, бркани од дома и слично, додека физичкото малтретирање најчесто е вршено од сопругот, кој под дејство на алкохол ја повредува сопругата, а во некои случаи и децата и родителите. Како најчеста причина за малтретирањата се наведуваат меѓусебната нетрпеливост и нарушените брачни и други односи во рамките на семејната заедница. Необразованите жени, домаќинките и невработените се најчести жртви на семејно насилство, но не се поштедени високообразованите жени кои трпат психичко насилство. Во малите средини се уште важат стереотипите. Луѓето се соседски, роднински и пријателски поврзани и затоа поредко се одлучуваат да проговорат за тоа што се случува во семејството. Проекти од областта на музејската и библиотечната дејност, како и од културното наследство во Тетово и Тетовско, годинава ќе подржи Министерството за култура. Ќе се вложи и во неколку проекти за конзервација и реставрација. Повеќе активности од областта на музејското работење, културното наследство и библиотекарството, кои ќе се реализираат годинава, ќе добијат поддршка од Министерството за култура. Според објавената листа на поддржани проекти од страна на ресорното министерство, финансиски ќе бидат поддржани проектот за детска работилница, која предвидува изработка на етнолошки предмети од пластелин и глиномол, постаменти за лапидариум, археолошко истражување на локалитетот Тумба, село Брвеница, воспоставување постојана археолошка поставка и реконципирање на постојаните поставки од областта на историјата и етнологијата, како и осовременување на постоечкото депо. Од активностите за конзервација на движно културно наследство се вбројува изработка на проектот за музејска поставка во заштитеното недвижно културно добро Алембегова куќа. Средства од ресорното министерство се предвидени за промоција на заштитено добро, гласоечко пеење од долни полог на културно-уметничкото здружение за зачувување на македонската изворна традиција и мелос Трио Гавроски, како и за афирмација и одржливост на албанската култура, преку промоција на традиционалните обичаи на албанската свадба во Македонија на Здружението за култура, уметност и наука Јосиф Багери. Со средства на Министерството за култура поддржани ќе бидат и повеќе активности на националната установа Библиотека Кочо Рацин. И тоа, комплетирање на книжевниот фонд, обука на библиотекари, набавка за информатичка опрема, набавка на полици, прогласување на најактивни читатели во 2016 година, одбележување на 23 април Светски ден на книгата, заштита и реставрација на книжевниот фонд, популаризација на книгата, промовирање и презентирање на тековната книжна продукција на новооткупените книги и на оние кои со проект на Владата на Република Македонија се доделени на библиотеката и се
наменети за продажба. Во соработка со Националниот конзерваторски центар и Министерството за култура ќе се реализираат следните проекти: изработка на проект за дрвен мост меѓу Шарена џамија и Стариот Амам во Тетово, непосредна заштита и реализација на основен проект за конзервација, реставрација, санација и реконструкција на влезната партија на археолошкиот локалитет Тетовско кале Балтепе Тетово. Втора фаза, непосредна заштита, конзервација, реставрација и санација на кунакот во Лешочкиот манастир. Четврта фаза на непосредна заштита и реализација на проектот за конзервација, реставрација, санација и ревитализација на заштитеното недвижно добро Алимбеговата куќа. Непосредна заштита на црквата Света Богородица во Лешочкиот манастир. Меѓу другите, поддршка од ресорното министерство ќе добијат и активностите околу реализација за интернационалната ликовна колонија во Тетово и седмата меѓународна младинска ликовна колонија Попова шапка 2016-та. По повод христијанскиот празник Свети Атанаси Зимен на 31 месецов, чествување ќе има во манастирскиот комплекс Балтепе, како и во населените места Долно Седларце, Брвеница и Требош. Православните христијани на 31 јануари во недела го чествуваат празникот Свети Атанаси Зимен. По тој повод чествување ќе има во манастирскиот комплекс Свети Атанаси Балтепе, каде ќе се отслужи света божествена литургија, по која ќе бидат прережани кумските колачи во 11 часот. Потоа се до вечерните часови ќе се одржи сеопшта народна веселба. Од црковното настојателство ги покануваат сите православни христијани да присуствуваат и молитвено да учествуваат на богослужбата, како и на заедничката прослава. Во Брвеница по повод празникот Свети Атанаси во сабота на 30 јануари ќе се одржи шестиот традиционален концерт во организација на културно-метничкото друштво Брвеница, на кој покрај домаќините ќе учествуваат и културно-метнички друштво од Радовиш и Кичево. А гости на концертот ќе бидат Јулија Спасен Силјановски и Владко Миладиновски. Концертот ќе се одржи во спортската сала со почеток во 18 часот, а влезот чини 50 денари. На денот на празникот во недела во црквата Свети Атанаси во Брвеница ќе се одслужи света божествена литургија со почеток во 8 часот и 30 минути, пошто во 10 часот ќе бидат прережани кумските колачи. Потоа се до вечерните часови ќе се одржи сеопшта народна веселба. Од црковното настојателство ги повикуваат сите граѓани да земат учество во заедничката прослава. Чествување на празникот ќе има и во Долно Седларце. Во црквата Свети Атанаси со почеток во 10 часот ќе се отслужи света божествена литургија, пошто ќе бидат прережани кумските колачи, а веднаш потоа следува братско-сестринска трпеза на љубовта за сите присутни верници. Чествување на големиот христијански празник Свети Атанаси организира и црковниот одбор на село Требош. Кривичниот суд се уште чека одговор од специјалното јавно обвинителство дали ќе го преземе случајот Ровер, каде еден од обвинетите и поранешниот министер за внатрешни работи Љубе Бошковски. Па судскиот процес за Ровер денеска повторно беше одложен овој пат до март. Дополнително денешното рочиште беше одложено и поради отсутството на обвинетиот Гоце Митровски, за кого адвокатот поднесе здравствена белешка како оправдување. Во судот денеска беше констатирано дека доколку Катица Јанева и тимот од специјалното јавно обвинителство решат да го водат овој предмет, тогаш Ровер по трет пат ќе почне од почеток, но со нова обвинителка наместо досегашната Лидија Рејчевиќ Вучкова. Адвокатскиот тим на Бошковски не отфрла можноста тој да излезе од затвор и пред изборите во април, но засега ништо не е сигурно. Германскиот вице-канцелар и министер за економија Зигмар Габриел изјави дека владата во Берлин ќе ги стави Алжир, Мароко и Тунис во листата на безбедни земји, што ќе значи дека нивните граѓани ќе немаат големи шанси да добијат азил во Германија. Според новите правила во Германија, мигрантите кои ќе добијат така наречена субсидијарна заштита, што е едно ниво понизок статус од оној на бегалците, нема да можат да ги донесат своите семејства во следните две години. Овој статус се дава на некои одбиени баратели на азил кои што се соочуваат со прогонство во своите земји.
Вирусот Зика експлозивно се шири, предупреди генералниот директор на Светската здравствена организација со порака дека е можна епидемија од големи размери. Понеделник ќе се одржи итен состанок во Женева за да се детерминира интензитетот на глобалната закана. Производството на вакцина против вирусот Зика би можело да трае со години, оцени директорот на Американскиот институт за алергии и заразни болести, доктор Ентони Фаучи, иако истражувачките пристапи ги оцени како ветувачки. За сега Зика вирусот е забележан во 23 земји. Водечкиот претендент за председателската номинација кај републиканската партија Доналд Трамп ја бойкотираше последната телевизиска дебата, но тој натаму останува на челната позиција. Њујоршкиот милиардер кој влезе во американската политика одби да учествува во дебата, чиј домаќин беше телевизијата Fox, поради неговиот судир со раководството на компанијата. Трамп бараше од Fox да ја повлече од водителската функција во дебатата новинарката Мегин Кели, тврдејќи дека таа има предрасуди кон него. Најпопуларната и најпродаваната кукла на сите времења Барби сега има три нови тела. Наместо стандардниот изглед кој во изминатите децении добиваше се повеќе критики поради сликите и пораките за совршено тело кои им се испраќаат на девојчињата, сега Барби е достапна како ниска, но и висока девојка и девојка со раскошни облини. Воедно оваа промена на популярната кукла ја представува разноликоста на 21-виот век во Соединетите Американски држави, а сега Барби може да се најде во изданија на афроамериканка и кинеска. Времето денес беше сончево со умерена облачност и со утринска магла по кутлините. Утринската температура се движеше во интервал од минус 5 до 4 степени, а дневната од 9 до 16 степени. Според метеоролозите, утре времето ќе биде сончево со мала до умерена облачност и со утринска магла по котлините. Утринската температура ќе се движи од минус 3 до 4 степени, а дневната од 8 до 16 степени. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Имајте пријатна вечер.